Со законот за амнистија се ставаат во нееднаква положба сите осудени лица, бидејќи за едни важи амнистијата, а за други не. Смета адвокатот Саша Дуковски, кој денеска поднесе иницијатива до Уставниот суд и бара на јавна седница да се дискутира за ова прашање. Смета дека законот е спротивен на Уставот. Таму има една реченица каде што вели, а граѓаните се еднакви пред Уставот и законитот. И законите. Во превод кажано на вака поразбирлив начин, и осудениците се граѓани. И не може вие да правите дискриминација за едни дела, некој да биде амнестирана, за други дела да не биде амнестиран. Во спорениот член 3 од законот пишува дека амнестијата не важи за осудениците на казна до животен затвор, за убиство, за кривични дела против изборите и гласањето, за кривични дела против половата, слобода и мора, за кривични дела против државата и против човечноста и меѓународното право. Јас со тоа не сакам да кажам дека некој е помалце виновен или некој дело дека е помалце тешко или лесно, него сакам да кажам на нееднаквиот третман. И сега некој крши некоја кутија, тој не може да добие помилување, а може да добие помилување лице кое што, да речеме, внело или пренесло низ Република Македонија, да речеме, 500 кила тешка опојна дрога, хероин или кокаин. Амнестијата е во полнек. Председателот на Кривичниот суд Джолев на брифинг со новинарите потврди дека досега решиле 2/3 од барањата за амнестија кои пристигнале од затворите. Решенијата беа изготвени во предвидениот рок од 5 дена поради што се работеше до полнок и за викенди. За да се одговори на сите барања беше потребно да се направи увид во околу 10.000 пресуди. Уставниот суд пред 2 години ги укина ограничувањата во кривичните дела од законот за помилување, пошто следуваше и големата аболиција на председателот Иванов за сите осумничени од СЈО, што резултираше со големи протести.